на оваа тема во вестите вечерва разговарам со Владимир Пота, архитект и представник од Асоциацијата на архитекти на Македонија. Господине Пота, добро вечер. Успеавте да ја придобиете владата, да се гради новиот клинички центар на нова локација. Што точно понудивте? Која ќе биде предноста на тоа што новиот клинички центар ќе се гради тука во Бардовци? Сакам да честитам на владата, на Министерството за здравство, на министерот Венко Филипче и на Асоциацијата на архитекти кои успеа со големо залагање да донесе на виделение на денот урбанистичката студија на Агенција за планирање на просторот. И после работите се одвива како што се одвива и честитам на сите и сум пресреќен што ова се случи. Која е предноста на тоа што ќе се гради новиот клинички центар? Предноста што ќе се гради новиот клинички центар, ја еднаш има физија на оваа тема, се гради на простор урбанизиран исклучиво за таа намена. Универзитетски клинички центар, тоа е еден мал град каде ќе има основниот медицински услуги, каде што ќе има хотели, ќе биде и универзитетски кампус, ќе има и хотели кои ќе бидат дневни болници за поевти болнички лежеј, саобраќајно е ухватено, колко што мене е познато, од неколку страни, така да овој метар што се случи горе, више не, нема да се случи. И уедно, очекуваме дека тој центар ќе биде регионален клинички центар, кој и само ќе се финансира, према него ќе гравитират и граѓаните од Албанија, од Косово, Бугарија, Јужна Србија и така на така. Одлуката е донесена, меѓутоа документација за тоа како ќе изгледа клиничкиот центар се уште нема. Дали вие ќе бидете инволвирани повторно како Асоциација на архитекти за тоа што понатаму? Очекувам Асоциација на архитекти да биде инволвирана. Документација нема јер на тоа не се работило, али има урбанистичка студија која е многу прецизна и тука сега треба да се создаде еден работен тим од еминентни стручни кадри кој ќе води да се изработи проектната документација по сите фази, за да може после да следи постапка на тендерирање, менирање, колку слики биде, програма, капацитирање, сето тоа е еден долг процес на тако наречено проектирање. Прогнозите се дека камен темелникот би се поставил за околу 2 години, дека изградбата на клиничкиот центар ќе трае некаде 4 до 5 години. Согласно плановите кои што се планираат за земништето каде што ќе биде новиот клинички центар, дали ова е потребното време, доволно, дали е ова доволно време за изградба? Никогаш не треба да се брза кога ќе се постави камен темелник за да некој се чеј врпца. Треба да се направи апсолутно добар студиозен проект кој нема враќање назад, него идење напред, тачно ќе се знае колка е неговата вредност со не повеќе од 3 до 4% у плюс или минус. Да нема тие накради, тендери, нови непредвидени работи. Сето тоа се дози на добра архитектонска документација, инженерска документација, инфраструктурна документација, патишта, високоградба, нискоградба. Ви кажам, тоа е процес, една група која треба да го води многу студиозно и сложено. И не очекувам никакви грешки да бидат тоа. Ви благодарам, тоа беше господинот Владимир Пота за изградбата на новиот клинички центар овде во Бардовци. Борче!